Универзитет Гоце Делчев веќе донесе одлука за текот на наставата за во 2021, 2022 година, така да сите оние поголеми факултети наставата ќе одржуваат онлайн, а за помалите факултети со помали групи на студенти ќе се организираат веќе да се вратат во предавалните, со тоа што, нели, ќе имаме изготвено посебни распореди, во кои што ќе се оптимизира искористеноста на нашите предавални, нашите амфитеатри, за да не настануваат непотребни гужви и од професори и од студенти, и ќе гледаме што може, нели, максимум да извлечеме од овој семестар, да се придвижиме кон некое враќање во нашите предавални. Еве, првично да ни кажете каде има најголем интерес, дали понатаму останува најатрактивен медицински факултет? Токму така, медицински факултет и оваа година има најголем интерес. Може да кажем, нели, тоа, таква е ситуацијата и од претходните години, некако сите средношколци гледаат иднина во таа област, но сепак не е за занемарување, оваа година имаме интерес и на Факултетот за образовни науки, тука секако Факултетот за туризам и бизнис логистика, константен е интересот на академиите, константен е интересот на сите технички факултети, така да верувам дека до крај на третиот уписен рок, дека интересот кој што беше ќе се потврди и верувам дека ќе запишеме доволен број на студенти. Кога официјално стартува новата академска година? Ние веќе се организираме, значи четврти во понеделник ќе биде првиот академски час. Имаме веќе организирано како ќе се одржи тоа. Дел од факултетите ќе го организираат онлайн, дел ќе имаат со физичко присуство, ќе ги искористат зелените површини кои што ги има универзитетот, така да веќе во понеделник почнуваме со наставата.